Посветеност, креативност и труд. Јако, најјако, прејако. Спектакуларно, смешно, напорно. Пријателство, стрес, забава. Светло, сцена, акција. Дефинитивно кога пробавме да го научиме сите валци. Слободата да се изразам. Дека заедно можеме да постигнеме сѐ. Според мене најтешко ми беше да глумам лик кој има халуцинации. Според мене најубава сцена е последната, каде се појавуваме сите актери заедно. Поставувањето на сцената кога се бркаме со ножеви. Кога сите работиме заедно како еден. Она што ме инспирираше да го напишам текстот за оваа претстава е она што го гледав дека се случува околу мене во сите семејства, а највеќе во моето семејство. Сфатив дека физичката дистанца помеѓу членовите на едно семејство, колку ние сакале или не, прави психичка дистанца, односно дека тоа е и на еден начин нешто што не можеме да избегаме. Всушност, самата претстава обработува теми на носталгија, на копнеж по она што ни е нам дома и мислам дека секој оној што ќе ја погледне претставата, на овој или на оној начин ќе може да се поистовети со нејзе. Пораката која што сакав да ја доловам при пишувањето на овој текст е дека она што ние ќе направиме да ни биде дома, засекогаш остане наша дома, и дека она што ни е нам дома никогаш не може да биде сменето. Колку и ние да сакаме да бегаме од тоа дома, секогаш тоа дома ќе остане длабоко во нас. Пробите со учениците ги работевме со премногу позитивна енергија и мислам дека токму поради тоа беа мотивирани да работат и да бидат ажурни, така што за крај ќе кажам само дека крајот го краси делото. Во секој случај позитивно, развивање на способноста за тимска работа, чувството на одговорност, самодоверба, почит и мотив за нови искуства и можност за уште поголеми успеси. Подготовката на театарските претстави во нашето училиште е од големо значење, затоа што преку нив учениците имаат можност да го покажат својот талент, своите актерски способности и својата љубов кон театарската уметност. Во Велешкиот театар голем е бројот на млади уметници, кои професионално се занимаваат со режија и актерска игра, а кои своите први обиди на ова поле ги започнале како ученици кои учествувале во подготовка на театарските претстави во гимназијата. Поговорката вели: „Сложенка браќа, куќа градат.“ Нашите ученици ја покажаа нивната слога, нивната сплотеност и верувам дека со сето тоа што го покажаа во текот на пробите, во текот на подготовката на оваа претстава, дека претставата ќе живее долго време и ќе биде гледана од